Над 84 000 вработени во администрацијата ќе добијат по 11 000 денари К-15, додека пак завротените во приватниот сектор К-15 годинава ќе биде минимум 16 800 денари, односно 40% од просечната плата исплатена во последните 3 месеци. По колективниот договор, општиот за стопанство, има секој вработен право на К-15, о износ од 40% од просечната нето исплатена плата во Република Македонија. Иако кругот е стеснет, во некои компании со исплата на К-15 се уште прават малверзации. Која е пораката до газдите? Ако газдите не исплатат К-15 по општиот колективен договор за стопанство и за оние кои што се од јавниот сектор, мислам дека инспекцијските служби ќе бидат на терен и ќе видат каде и колку е исплатено. Казните се драстично големи, така да мислам не им се исплати тоа. Порака од синдикатот има и до работниците. Доколку има одредени аномалии во исплаќањето на К-15, или помали износи, или злоупотреба, или враќање на пари назад, да пријават, бидејќи ние имаме отворена линија во Сојузот на синдикати на Македонија, дури анонимно во која фирма и како и кому што се десило, ние потоа до државните институции сето тоа го пријавуваме и на крајот се откриваат сите овие аномалии кои што работодавците ги прават и тогаш веќе имаат казни, дури веќе најверојатно може да дојде до кривични пријави. Годинава К-15 треба да биде највисок досега со оглед на растот на минималната плата. Исплатата треба да се изврши до крајот на годината, а дел од работодавците во приватниот сектор веќе го исплатија регресот за годишен одмор кој законски може да почне да се исплаќа од мај.